Идната влада на СДСМ ветува три мерки кои што ќе ја унапредат навистина состојбата на лицата со аутизам. Првата мерка се однесува на формирање на национален центар за рана дијагностика и третман на лицата со аутизам. Овој центар ќе нуди поддршка на лицата и на нивните семејства во текот на целиот живот. Ќе се обезбеди отварање на функционални центри дневни за лица со попреченост во секоја општина со посебна група за лицата со аутизам. Втората мерка се однесува на хумано сместување на лицата со аутизам во Македонија, оние кои што се без семејна грижа и оние кои што всушност семејства не можат во одреден период да се грижат за овие своји деца. А сместувањето ќе биде во урбаните средини, во станови и куќи, секако со поддршка од стручни кадри, или ќе биде во земјоделските стопанства, зависно како ќе одберат граѓаните, во земјоделските стопанства каде што ќе имаат можност да имаат и работна терапија и да бидат сместени до крајот на својот живот. Третата мерка се однесува на бесплатна здравствена заштита, бесплатен логопед и бесплатен дефектолошки третман во домашни услови. Секој здравствен дом ќе има обучен медицински и немедицински кадар, кој што на локални ниво ќе нуди третман за лицата со аутизам. Лицата со аутизам ќе имаат и право на придружник во целокупниот период на траење во однос на третманот и дијагнозата на оваа болест. Велиме дека овие мерки ќе донесат или ќе придонесат кон комплетна социјална инклузија на лицата со аутизам во Македонија. Ве уверуваме дека овие лица нема да ги оставиме сами, оставени и препуштени на случајноста, и веруваме дека овие лица заслужуваат љубов и почит и грижа како и сите останати граѓани во Република Македонија.